Денес Каречис и празен прифатниот камка и Гевгилија присуствуваше само од неколку стотици кои го очекуваа заминувањето на наредниот воз. Видливо присуство на мигранти денеска немаше ниту од грчка страна. Представници на УНХЦР денеска калкулираа со бројка од неколку десети цилјади мигранти кои се очекуваат да пристигнат во текот на вечерните часови, но и во наредните неколку дена. Безбедноста за влез на македонска територија е подигната на високо ниво. Скенерот на МВР не дозволува да помине ниту еден багаж, а да не се регулира неговата содржина. За безбедноста на нашата територија се разговараше и на последниот состанок на Советот за безбедност. Беше констатирано поставување на жичана ограда, но не на целосно затварање на границата, туку за контролиран проток.